Карате клубот Блатец од Блатец повторно го покажа својот квалитет на овој пат на државно првенство во Македонија. На државното првенство кој викендов се одржа во Скопје, карате клубот Блатец учествуваше со 6 надпреварувачки и тоа Ања Георгиева, Нина Пискунова, Марија Данилова, Марија Постолова, Игнасио Јованов и Марија Ристова. Каратистите на карате клубот Блатец се закитија со 1 сребрен и 2 бронзени медали на 51. Државен шампионат во традиционално карате за сениори, младинци, јуниори, кадети и деца. Во категоријата од 10 до 11 години, Ања Георгиева го освои второто место и се закити со сребрен медал. Игнасио Јованов во категоријата од 16 до 17 години го освои третото место и се закити со бронзен медал. А во истата категорија, со третото место и бронзен медал се закити и Марија Постолова.